Денеска во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ се одржа првата обука за наставници во рамките на проектот „Воспоставување на иновативен образовен пристап заснован на ИКТ за справување со слабите академски постигнувања на учениците во училишните предмети поврзани со СТЕМ во холограми од Еразмус Плус програмата на Европската Унија“. Проект кој започна да се реализира во ноември 2023 година, а завршува во ноември 2026 година. I'm so happy to be here with my partners. Моментално е на првата обука на наставници, која што се одржува во Кочани. Училиштето „Свети Кирил и Методи“ од Кочани е проектен партнер. Целта на оваа обука е да се започнување со развивање на новиот педагошки пристап во учењето на СТЕМ школските предмети преку користење на холограми. Возбудени сме за користењето на овој нов пристап во учењето и очекуваме позитивни резултати кај нашите ученици, односно да постигнат подобри резултати во учењето преку користење на овој пристап со холограми. Проектни партнери се од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ и невладината локална акциона група. Од Шпанија проектни партнери се Основно училиште и невладина организација од Овиедо, а од Бугарија Основно училиште и Регионален просветен инспекторат од Сливен. Целта на проектот е да се воспостави иновативен педагошки метод во изучувањето на СТЕМ ориентираните училишни предмети во основното образование.